Атмосферата во екипата е супер, се подготвуваме, првиот дел од препремите помина, можам да кажам, добро. Сега влагаме подетално во анализа на противниците и со тек на време ќе бидеме сѐ поспремни и поспремни за Европското првенство, односно за предизвиците што не очекуваат. Мислам дека токму баш тој турнир е најважен, бидејќи сѐ што сме истренирале и сме пробале да го вметнеме во нашата игра, ќе ни биде една реална слика до кај сме и колку тоа може да функционира, каде ќе направиме грешки, како да ги поправиме тие грешки, бидејќи и после тој турнир имаме неколку дена каде што можеме да промениме некои работи, така да според мене тоа е еден најважен турнир каде што ќе се испробаме до каде сме и што сме и што треба да поправиме и што да подобриме. Нормално е дека сите ние сакаме да го поминеме тој втор круг, таа следна фаза да ја достигнеме. Противниците се екстра квалитетни, мислам дека не треба да трошам зборови за Данска, Португалија исто е многу квалитетна, последните неколку години завршува во топ пет екипи, Романија исто добра екипа каде што не смее да се потцени, така да ние ќе гледаме, можам да ветам дека ние ќе се бориме од првата до 60-та минута, цело време, постојано ќе бидеме борбени и ќе гледаме да бидеме најдобрата верзија од себе си за да ја претставиме Македонија на најдобра можна светлина.